Добро вечер, почитувани гледачи. Гостин во вечерашната емисија Став на телевизија Плюс е господин Страша Ангеловски, председател на возобновената МАК партија. Господин Ангеловски, добро вечер и за вас. Добро вечер, добро ве најдов. До неодамна председател на ТМРОВЕП, сега партијата е пререгистрирана. Кој ќе биде еден од главните и основните постулати на кои што нели ќе се заснова? Да, значи 90-тата, како прво формирана политичка партија во Република Македонија, беше МАК, меѓутоа, за жал, заради причини кои треба многу време за да ги елаборираме, некаде во 2003-тата сгасна. 2007-та ја формиравме политичката партија ТМРОВЕП, чиј председател бев до минатата година. Минатата година ја сгаснавме со цел повторно да ја возобновиме таа прво формирана, мојата стара љубов, политичката партија МАК. Во месец октомври за десетина работни дена успеавме да ги собереме 1100 потребни изјави на нотар, да ги собереме 1100 државјанства и партијата на 28-ми е возобновена и повторно регистрирана, така што МАК почна повторно да живее и јас кажувам, почна да живее заради 11 причини, заради 11 поводи кои треба ги представуваме како насока, како столбови за македонската држава. Што? Најкусо можам да кажам дека првично сакаме да ги возобновиме и пропагираме меѓу меѓу граѓаните македонските вредности. Оние стари македонски вредности на космополитизам и демократија уште од времето на државата на македонците во времето на Александар Македонски. Зошто? Бевме поттикнати од приоритетите на надворешната политика на Република Турција. Според тогашниот, некаде пред 5-6 години, тогашниот министер за надворешни работи на Република Турција, господинот Давутоглу, основен приоритет на турската надворешна политика е возобнова на отоманските вредности на Балканот. Ако знаеме дека отоманските вредности потекнуваат од оној темен среден век, тогаш јасно ние за какви вредности станува збор и ние сакаме да ги спротивставиме тие космополитски, тие демократски вредности од времето на Александар Македонски. Второ, сакаме да ја возобновиме православните вредности во Република Македонија, но и на Балканот. Велиме дека не е доволно само да изградите црква, затоа што е тоа самодзид. Сакаме да ги возобновиме православните вредности за да ги изградиме Божјите храмови во срцата и во умот на нашите граѓани, на православните верници во Република Македонија. Сакаме да ги возобновиме и да ги развиваме традиционалните морални вредности во Република Македонија, за што станува збор, наспроти она што денеска ни се продава како вредност, хомосексуализмот, не знам, вакви и онакви шарени битисувања во обштеството, ние сакаме, например, хомосексуализмот да го кажеме со неговото вистинско име, болест. И дури на тие луѓе кои боледуваат од таа болест, бараме државата да им го отвори системот, здравствениот систем за бесплатно лекување. Ние не сакаме утре, задутре, човештвото да се задуши во хомосексуализмот и со тоа дури да го доведе во прашање своето понатамошно постоење. Традиционалните морални вредности, вредности со кои живееле нашите дедовци, вредности со кои живееле нашите родители, вредности со кои живеат сосед со сосед, пријател со пријател, семејство со семејство, соработник со соработник. Тоа се тие вистински вредности кои сакаме да ги вратиме и кои сакаме да бидат водителки на животот во Република Македонија. Понатаму, бараме да се формира, свесни дека ниту една мала држава не може самостојно да го забрза својот развој и да достигне степен на развој кој ќе биде задоволителен за нејзините граѓани, свесни сме дека е потребна регионална соработка. И кога знаеме дека постои заинтересираност кај големите инвеститори, како што е Народна република Кина и Руската федерација, за изградба на гасоводи, за изградба на брзи пруги, за изградба на пловен систем Вардар-Морава преку Дунав, сакаме да создадеме една регионална соработка, односно една балканска заедница за енергетика и сообраќај. Тоа ќе рече по примерот на почетоците на Европската заедница, која беше најпрво воспоставена како заедница за јаглен и челик, која потоа доведе нели до
комплетна соработка меѓу западноевропските држави, сакаме на тој принцип. Значи, оние точки кои ни се заеднички на балканските држави, тоа е енергетиката и сообраќајот, да ги воспоставиме во една заедница со што побрзо и полесно ќе го достигнеме саканиот развој за нашата држава и за регионот. Затоа што само богат регион може да биде мирен регион. Ние во овој момент знаеме дека, например, на Косово имаме 72% невработеност. Во Македонија имаме 20 и неколку проценти невработеност. Во Бугарија, значи, целиот регион страда од невработеността и од сиромаштијата. Многу е лесно звукот на оружието да се чуе во такви региони каде што младите се сиромашни и невработени. Ние сакаме тоа да го надминеме со регионалната соработка и со тие проекти кои забрзано ќе го развијат регионот. Имаме ние обиди на оваа влада да донесе странски фирми, да донесе фабрики, да донесе инвеститори. Меѓутоа, сето тоа многу тешко оди. Затоа што знаете дека само во овој регион десетина држави нудат поволности за да привлечат инвеститори. А каде се регионите во Азија, регионите во Африка? Значи, сите сиромашни држави во светов во овој момент бараат инвеститори и бараат странски фирми кои ќе работат кај нив. И за почитување и за поздравување е напорот на владата кој го стори и го направи за да отвори десетина, 20, 50 или не знам колку фирми на странски инвеститори. Меѓутоа, сето тоа се спори чекори во развојот на државава. Нам ни требаат големи проекти кои ќе го забрзаат развојот на Република Македонија и на регионот. И уште има точки на кои ќе работиме, кои сакаме да ги овозможиме и конечно 11-тата точка, 11-тата причина за возобнова на МАК е таа без која сите претходни не би можеле да се реализираат. Имено, ние сме првата политичка партија во Република Македонија, која 90-тата јавно застана за независност на Република Македонија, а денеска јавно застануваме за поништување на стратегиското партнерство со Соединетите Американски држави, бидејќи сите досегашни анализи ни говорат дека таквото стратегиско партнерство и нанесе штета, а не корист на Република Македонија и македонскиот народ. Значи, поништување на тоа стратегиско партнерство и подпишување договор за стратегиско партнерство со Руската Федерација. Сметаме дека тоа е единствената држава која во моментов застана на вистина зад зачувување на традиционалните вредности, традиционалните морални норми, оние за кои ние се залагаме. Руската Федерација е единствената држава која застана наспроти глобализацијата со желба да се заштитат националните економии, националните држави и се она што ги краси народите кои успеале да создадат своја држава. Конечно, Руската Федерација е единствената држава која вистински се спротивстави на исламскиот радикален тероризам, наспроти она што Америка го продава како битка против исламскиот тероризам, а всушност го помага, ги формира исламските терористички групации, вклучително и исламската држава. Значи, сметаме дека е денес време барем еден политички субјект во Република Македонија да застане на страната на вистината, на страната на моралот, на страната на битката против тероризмот и искривените исламски вредности, наспроти вистинските исламски вредности кои муслиманите треба да си ги почитуваат и да ги негуваат, и затоа сметаме дека е дојден историски момент некој да застане на страната на Руската Федерација и да побара тесна и стратегиска соработа токму со таа држава. Еве, се ближат избори. Очекувате ли разрешница на политичката криза во државата и дали оваа политичка криза всушност е наметната или дојде сосема случајно? За жал, 25 години од осамостојувањето на Република Македонија постојано и се наметнуваат кризи. Ние сме сведоци дека на почетокот тоа беа кризите заради блокадите на Република Македонија, кога не можеа да влегуваат и да излегуваат потребните стоки за оваа држава. Ние сме сведоци на кризата во 2001-та, ние сме сведоци на постојано кризирање на Република Македонија, токму заради несакањето на нашиот стратегиски партнер Соединетите Американски држави од Македонија да направат безбедно и сигурно место за живеење. Од тука и оваа криза, која еве ја живееме веќе 2 години, е наметната криза од надвор, криза која треба да биде
последниот удар врз самостојноста и независноста на Република Македонија, онака каква што ја имаме денес. Криза која треба да доведе до промена на името на Република Македонија, до губење на идентитетот на македонскиот народ, до виткање на кичмата, како што милува да каже лидерот на опозицијата, и во конечна разрешница до двојазичност на целата територија на Република Македонија, до федерализација на Република Македонија, до менување на името на Република Македонија и губење на идентитетот на македонскиот народ. За да дојде до таа разрешница, искористени се старите удбашки структури кои се уште постојат во оваа држава, старите удбашки структури кои стануваат се помалубројни и помалубројни, меѓутоа стануваат се поактивни и поактивни. И тие свесни дека не можат со својата малубројност да и наштетат на држава, тие ја киднапираа една цела политичка партија. Старите удбашки структури во Република Македонија го киднапираа Социјалдемократскиот сојуз, го користат како орудие во својата битка против Македонија, на нив се надоврза криминалните структури во оваа држава и денес Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не е политичка партија, туку е збирштина од стари удбашки структури и криминални структури. И ние сме сведоци дека ниту еден од вистинските социјалдемократи го нема ниту на конгресите на СДСМ, го нема во јавноста која се појавува Социјалдемократскиот сојуз. Тие луѓе се вџашени од она што се случува со нивната партија. Еден ден вистинските социјалдемократи ќе мора, како што змијата ги отфрла кошулките од себе, ќе мора така да ја отфрлат оваа чаура во која ги ставија старите удбашки структури и криминалците, ако сакаат нивната партија, Социјалдемократскиот сојуз, повторно да стане политичка партија за респект, на која и ние кои сме од другата политичка провиниенција, со задоволство би им отстапиле да ја водат државата. Денес, овој народ се плаши да ја отстапи државата во рацете на овие криминални и удбашки структури во СДСМ, и токму затоа сметам дека разрешницата на 11. декември ќе биде според волјата на народот, според волјата на граѓаните во оваа држава, дека коалицијата на ВМРО-ДПМН не само што ќе ги освои од Груевски посакуваните 63 пратеника, туку според моите проценки, според моите анализи, тој број ќе биде зголемен за уште неколку. Тоа ќе значи дека, исто како што во Америка, наспроти желбите на Соросовите медиуми, наспроти лажните анкети на медиумите кои се финансирани од Сорос и во Соединетите Американски држави, наспроти лажната желба на шарените LGBT заедници во Соединетите Американски држави однапред да ја прикажат Хилари Клинтон како председател, народот, оној тивок гласач, оној гласач од средната класа, оној гласач од малите рурални градчиња во Соединетите Американски држави, рекоа, не сакаме повеќе лаги, не сакаме повеќе шарени животи, не сакаме повеќе LGBT заедници, и застанаа за Трамп, и Америка го доби председател според народните потреби и гласањата на народот. Истото ќе се случи во Република Македонија. На 11. декември народот ќе си го каже своето. Народот е многу мудар. Народот ги преживеал сите премрежиња до сега. Македонскиот народ ги преживеал 5 века под таа мрачна отоманска неливредност. Ги преживеал окупациите од Србија, окупациите од Бугарија. Македонскиот народ ги преживеа тортурите кои удба му ги нанесе. И денеска не сака повторно да ги живее тие тортури. Синовите се сеќаваат како нивните татковци пред 50 години биле одведувани. Се сеќаваат како удба се справи со сите кои се залагаа уште тогаш за независна Македонија. Ами тие структури тогаш со токмак во чело ги убиваа македонците кои се залагаа за независна држава. Сакаме ли повторно денеска да се врати тоа? Ние сме сведоци на заканите од некои удбашки структури, од некои стари луѓе, од стари припадници на таа мрежа, кои и денеска ги упатуваат на младите деца кои се наоѓаат во ВМРО-ДПМН. Срамно е доколку овој народ дозволи да му се повтори историјата и повторно да биде доведено во страдање семејството на оние кои се залагаат за независна македонска држава. Знаеме дека
50-тите години од минатиот век, цели семејства страда, како што настрада семејството на Ченто, како што настрада семејствата на Фотев, на Павел Шатев и така натам. Денес сакаат некој да ни ја вратат историјата и македонските семејства, семејствата на оние македонци кои се залагаат за независна македонска држава, за македонска држава која, во која покрај македонскиот народ ќе може богато и мирно да живеат и припадниците на сите малцинства, е тие стари структури сакаат таквите семејства повторно да влезат во страдања кои се непримерени за човештвото. Затоа овој народ со сета своја мудрост на 11 декември ќе го започне решавањето на политичката криза. Ќе ни требаат после тоа уште година или две да ги санираме сите потешкоти и сите оние последици кои произлегува од кризата која ни се завлекува веќе две години. Значи, ќе мора да се интензивира понатаму економскиот развој на оваа држава, ќе мора да се интензивираат сите оние активности кои ни заостанаа во овие две години кои ги имаме зад себе, така да 11 декември ќе биде почеток на решавање на кризата во Република Македонија. Кога веќе го спомнавте Трамп, што ќе значи доаѓањето на Доналд Трамп за председател на САД? Па, видете, значи, Соединетите Американски држави се премногу сериозна држава за да можат преку ноќ да ја променат во целост својата, да речеме, надворешна политика. Така што не смееме да очекуваме премногу во таа насока дека од утре се ќе се смени во надворешна политика. Меѓутоа, јас на мојот Facebook профил напишав, после победата на Трамп напишав дека е ова надеж за човештвото дека ќе почне да се враќа кон традиционалните морални вредности. Трамп како представник на десницата во Соединетите Американски држави, како човек со големо семејство, како човек кој ги почитува тие конзервативни и традиционални вредности, барем ќе застане на патот на шарените вредности на валканиот мултинационален капитал и ЛГБТ заедницата, меѓународната ЛГБТ заедница. Значи, тоа ќе биде првата придобивка. Со тоа, сите во светот веќе ќе си ја вратат до вербата дека човештвото и човечката цивилизација ќе продолжи по Божиот пат, по патот по кој се движела веќе со милениуми наназад. Некој сакаше, некој се уште сака природните нешта на човештвото да ги промени и да не доведе во ситуација. Јас често како пример го давам она суштество кое пред неколку години победи на песна за Евровизија од Австрија. Значи, нам ни требаат машки деца, ни требаат женски деца. Нам ни требаат здрави семејства меѓу маш и жена, каде што ќе се раѓаат здрави машки и женски деца, а не да се раѓаат суштества како тоа за кое никој не знае да на кој пол му припаѓа. Значи, моето основно очекување е околу враќањето кон моралните вредности. Второ, и може би најважно, да се ублажи или да ја снема извонредно острата реторика меѓу Соединетите Американски држави и Руската Федерација, која, не дај Боже, можеше да го доведе светот на работна катастрофа, на работна една можна, нека е тоа и ограничена нуклеарна војна, меѓутоа нуклеарна војна која целиот свет ќе ги трпеше последиците. Искрено сметам, искрено мислам дека Соединетите Американски држави и Руската Федерација, предводени од овие двајца луѓе кои сега се Путин и Трамп, дека ќе најдат начин да воспостават можност за соработка и за договор, дека ќе воспостават можност за заедничка битка против вистинските опасности пред кои е човештвото исправено, а тоа се исламските радикални движења во името на исламската држава и останатите такви терористички групи. Тоа е мигрантскиот бран, ако сакате, кои се заканува на Европа со уште можни 30 на милиони бегалци кои се во најава. Тоа се гасење на жариштата и гасење на тие точки на нестабилност во светот кои досегашната американска администрација ги држеше
како можност да ги дисциплинира, условно речено, државите и регионите преку нестабилни точки на нестабилност, какви што се, впрочем, и Косово и северозападниот дел на Македонија. Нашиот стратегиски партнер 25 години во Република Македонија и на незината северна граница држи точки на нестабилност за да може било кога да ги крене незадоволните албанци повторно во барање на некакви нивни права. Значи, такви точки на нестабилност Соединетите Американски држави држат низ целиот свет. И не дај Боже, доколку останеше доминацијата на кланот на Клинтонови, кои се само извршители на валканата политика на мултинационалниот капитал. Јас кажав пред неколку години во една емисија, еве сега ќе повторам, доколку останеше таа тој клан да владее со Соединетите Американски држави, следна држава која ќе беше цел на разнебитување ќе беше Индија. Индија извонредно податлива за разнебитување заради мноштвото секти, заради мноштвото касти, заради мноштвото народи, заради мноштвото вери, Индија е исклучително податлива за разнебитување. Од друга страна, Индија е нуклеарна сила, Пакистан делот кој е произлезен од Индија после поделбата во 48-та исто така е нуклеарна сила, се наоѓаат во мевот на Народна република Кина, многу близу до Руската Федерација, така да пеколните планови на администрацијата на Обама и на Клинтонови доколку продолжаја да владеат, ќе беше разнебитување на Индија и ограничена нуклеарна војна на тој индиски подконтинент. Господине Ангеловски, до 2011 година настапувавте самостојно на изборите. На парламентарните избори 2012 влеговте во коалиција со ВМРО-ДПМН. Која беше нели идејата и која беше целта на ова влегување во коалиција за подобра Македонија? Значи, јас сум човек кој размислува малку поинако од другите политичари. Гледате еве и денес во денешната емисија јас не разговарам за дневнополитички проблеми. Мене тие не ме интересираат, ме интересираат геостратегиските односи во кои треба Македонија да се најде заради подобрување на условите на живеење, заради држава која ќе биде богата и во која македонците ќе сакаат гордо да живеат рамноправно со жителите на останатите држави во Европа и во светот. Од тука 2011-тата, околу тогашната А1 телевизија и незиниот собственик Велија Рамковски, се присобраа сите антимакедонски структури кои исто како и денес сакаат да изададат удар на македонската држава, ваква каква што ја знаеме и каква што ја сакаме, независна, самостојна и суверена. Во тој момент, во 2011-тата, единствена моќна организирана политичка сила која можеше да се спротивстави на тој удар од антимакедонските структури беше ВМРО-ДПМН. Беше многу логично да ја дадеме поддршка, да ја подкрепиме во битката против тие антимакедонски структури. И се покажа како точно веднаш после изборите се виде дека сите тие луѓе кои во тој момент работеа против ВМРО-ДПМН и работеле и против Република Македонија. Денес, двојно повеќе е потребно да се даде поддршка на коалицијата за подобра Македонија. Зошто? Затоа што во овој момент тие стари удбашки структури со старите удбашки методи ги извлекоа од ВМРО-ДПМН своите членови, старите удбаши кои ги ставија во ВМРО-ДПМН на почетокот на 90-тите, луѓе кои ги нарекуваа спијачи, кои беа во ВМРО-ДПМН, а припадници на тие стари удбашки структури. Денес тие луѓе се објавуваат против ВМРО-ДПМН и неговото раководство. Денес тие луѓе формираат најразлични групи на незадоволство против владеачката гарнитура во ВМРО-ДПМН. И јас сум свесен дека кај членството на ВМРО-ДПМН, кај еден дел, може да има незадоволство, затоа што е тоа голема политичка партија која не може да ги задоволи апетитите на сите нејзини членови. Јас сум свесен дека има грешки во раководењето со државата. Јас сум свесен дека добар дел од тие членови, од тие основачи, не добија заслужена, ајде да речеме, награда за она што го правеа 90-тата. Меѓутоа, тие не смеат да си дозволат со старите методи да бидат навлечени за да бидат оние
кои ќе денес ќе работат против партијата која ја создавале, затоа што тоа е чедоморство. Тие луѓе, поттикнувани од овие удбашки структури, добиваат два отровни куршуми. Вистинските основачи, вистинските патриоти кои 90-тата прво ја формираа МААК, а потоа и ВМРО-ДПМН, добиваат од антимакедонските структури два отровни куршуми. Со едниот треба да извршат чедоморство, односно да ја ликвидираат и да ја уништат партијата кои сами ја создавале како собствено чедо, а со вториот треба да извршат убиство на собствената мајка, мајката Македонија. Јас ги повикувам и мојата основна цел во овие избори ќе биде да ги повикам токму тие луѓе, тие закоравени македонци, тие луѓе кои имаа сила, кои имаа желба во 90-тата наспроти сите опасности, кога од сите страни не демнеа опасности при создавањето на независна македонска држава, тие луѓе денес кога не подпаѓаат под лажните пропаганди, под лажните методи на удбашките структури, да не работат против собствената партија, да не работат против собствената држава, да сватат дека денес Македонија се наоѓа на крстопат. Или ќе ја имаме ваква каква што ја имаме сега, или ќе биде тоа држава на македонскиот народ, заедно со сите малцинства кои живеат во нејзе, или ќе биде разнебитена од тие структури со што ќе се доведе до обезличување на Македонија, до губење на идентитетот на македонскиот народ, до менување на името на оваа држава. И потоа, јас велам, може би имало криминал во редовите на владеачката партија. Меѓутоа, криминалот е казнив секогаш. И после 5 или после 10 години во самостојната и независна македонска држава ние можеме да казниме било кого доколку се докаже криминал. Но доколку сега на овие избори ја изгубиме државата, ние потоа не можеме да ја вратиме назад. Значи, изборот е таков. Дали ќе си дозволиме луксус да ја изгубиме државата, а со тоа, губејќи ја државата, да ги казниме, нели, криминалците кои, за кои ништо не е докажано, за кои некој само сака преку разговори да укаже дека имало ова или она, а јас колку што знам, досега единствено нешто докажано, е желбата да му се влепат три шлаканици на Андреј Жерновски. Па да ви кажам право, човекот си ги заслужува шлаканиците затоа што ништо не сработи за оваа држава. Значи, изборот е, дали ќе застанеме во одбрана на македонската држава, а доколку има криминал, ќе го казнуваме отпосле, од која ќе си ја спасиме државата, или во желбата некого да го казниме, затоа што некој ни наметна теза дека имало криминал, значи во желбата да го казниме, да си ја изгубиме државата. Јас ги повикувам сите македонци овој пат да застанат на страната на собствената татковина, а потоа имаме време да разговараме за криминал, имаме време да разговараме за неисполнети желби, имаме време да разговараме за се, ако ја сочуваме државата. Дали како мала партија, мислам бројчано, се чувствувате рамноправни со големите партии на политичката сцена? Знаете, јас секогаш се чувствувам рамноправно со човек кој седи наспроти мене или до мене. Големината на партијата, јас ја сваќам малку поинако. Ја сваќам во големината на идејата. И сега, 90-тите, МААК, ја имаше најголемата идеја. Беше првиот кој излезе со големата идеја за независна, суверена и самостојна држава. Тоа што МААК денес нема пратеници, нема министри и нема власт, е друга приказна. Социјалдемократскиот сојуз, тогашен СКМ-ПДП, излезе со тезата за останување во Југославија. Излезе со малата губитничка идеја. Значи, тој социјалдемократски сојуз има пратеници, има влијание во државата. Меѓутоа, тоа е поради идејата со која настапи 90-тата, е многу помала политичка партија од МААК. Јас се чувствувам рамноправен затоа што имам своји ставови, имам своји размислувања. Знам и сакам да ги кажам и да работам на нив. Има луѓе кои се чувствуваат супериорни, лажно супериорни, само затоа што се наоѓаат во голема политичка партија. Јас затоа секојаш велам сум подготвен на ТВ дуели, на било какви дуели, на било какви дебати со било кого во оваа држава, да
разговараме за ставови, да разговараме за тези, да разговараме за визии. Треба, за да можете да работите во политиката, треба да имате визија. 25 години зборувам дека. Жално е што Македонија 25 години ја водат безалтернативни политичари. Тоа ќе рече политичари кои цело време велат дека Македонија, освен НАТО и ЕУ, нема друга алтернатива. Ами, ако една Велика Британија си пронајде друга алтернатива наспроти Европската Унија, зошто Македонија би немала друга алтернатива? Вие не смеете никако татко, никако родител дома да бидете човек кој нема да имате алтернативи во сочувувањето на семејството и во растењето на своите деца. Што доколку едната алтернатива во семејството ви згасне? Пример, вработување кое сте го имале до тогаш. И вие ако немате алтернатива, вие ќе си го уништите собственото семејство. Тоа е исто со политичарите и со луѓето кои сакат да водат држава. Вие морате да имате алтернативи. Меѓутоа, папагалите од политичките партии, кои се корумпирани од политиките на Соединетите Американски држави и Брисел, тие говорат за немањето алтернатива, затоа што се свесни дека ако проговорат јавно дека има алтернатива, моќните администрации на Брисел и Вашингтон ќе ги тргнат од власт. Јас не сум корумпиран со власта во оваа држава и имам право и имам обврска на мојот народ да му укажувам дека има алтернатива, дека има и поинакво постоење за државите. Конечно, пред неколку месеци излезе во јавност анализата на ЦИА, значи Американската централна информативна агенција од Ленгли, во која вели Европската Унија ќе се распадне најдоцна до крајот на 2020 година. Значи, доколку се тоа анализи на ЦИА, доколку тоа се реализира, за која безалтернативност ние говориме? Значи, предвидувањата се дека Европската Унија ќе се подели на две, во едната ќе си останат повторно оние старите европски држави кои беа на почетокот на создавањето на големава Европска Унија, во вториот дел ќе се најдат државите од поранешниот Варшавски пакт, Естонија, Летонија, Литванија, Полска, Чешка, Словачка, Унгарија, и така Хрватска и Словенија, а во третиот блок ќе се најдат православните држави, тргнувајќи од Русија, Белорусија и Украина, преку Романија, Молдавија, Бугарија, Грција, Србија, Македонија, Босна и Херцеговина и Црна Гора. Или така наречената сојуз на гасоводите. Значи, она што значи поминување на гасоводот низ тие држави. Од тука, ако е тоа така, а многу предвидувања на ЦИА до сега се остварили не затоа што се тие гатачки како бабаванѓа, току затоа што тие ги наметнуваат таквите развои на настаните. Од тука веќе се потврдува преку Брекзитот на Велика Британија, де преку пред две недели белгиското ставање вето на договорот за трговска соработка со Канада, кој потоа некако беше, нели, една мала Валонија беше притисната да прифати. Значи, работите во Европската Унија не стојат така како што треба и јас лично сметам дека 2020-та е далеку, дека 2017-та или најдоцна 2018-та ќе дојде до расцепување во Европската Унија, а причина ќе биде мигрантската криза. Владата вчера го доби извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија. Евроамбасадорот Самуел Жбогар потенцирал дека е необходна промена на статус кво состојбата во контекст на отворање на предпристапните преговори за членство во Европската унија. Кој е вашиот став, нели, во врска со овој? За мене прво понижувачки некој да ме оценува мене, да ја оценува мојата татковида, да не оценува сите нас во оваа држава кои го работиме тоа што го работиме. Значи, кои се тие бриселски бирократи, луѓе кои не значат ништо во собствената држава, луѓе нереализирани во собствената држава, се собрани на куп во Брисел и таму седнати во своите кабинети, одлучуваат за иднината на Европа. Европската Унија може би и ќе имаше иднина, доколку беше поставена како сојуз на држави. За жал, Европската Унија е поставена поинаку. Собрани стотина или 500 бирократи во Брисел наметнуваат одлуки на државите членки на Европската Унија. И додека, на пример,
исламската држава се вооружуваше и дојде на границите на Европската унија, бирократите во Брисел седеа и размислуваа дали краставиците во Европската унија смеат да бидат подолги од 40 сантиметри, дали патлижаните треба да бидат поцрвени или помалку црвени. Значи, се занимаваат сами со себе и се занимаваат со небитни проблеми за државите членки. И токму затоа, за мене, лично за мене, оценката и било каква оценка од тие бирократи е неприфатлива и е недостоинствена. Од друга страна, токму таа Европска комисија, која ги носи оценките за Република Македонија, на својот почеток, 1958-та, кога е формирана, за свој прв председател, го има најблискиот Хитлеров соработник, еден од најблиските соработници на Хитлер, Валтер Холштајн. Човекот е правен експерт и во времето на Хитлер, во 1938-та, како правен експерт, бил главниот преговарач во формирање на пактот меѓу Хитлер и Мусолини. Човекот на 23. јануари 1939 година во Рошток, во својот говор, кој останал запишан, прв се заложил за окупација на тогашна Чехословачка, за анексија на Австрија и за почеток на Втората светска војна. Тој човек, еден од најблиските соработници во фашистичкиот режим на Хитлер, станува првиот председател на Европската комисија, која денес носи оценки за Македонија, и од 1958 до 1967 ја врши функцијата председател на таа комисија. Од тука, за мене, оценките на таквата комисија, чиј зачеток се наоѓа во фашистичките постулати, е нерелевант. Постои ли решение за македонскиот пат кон евроатлантските интеграции? Според вас. Значи, јас не ги прифаќам евроатлантските интеграции. Од тука ниту барам решение за тие и такви евроатлантски интеграции. Доколку го имаме податокот за фашистичкото потекло на Европската унија, овде морам да кажам дека идејата за формирање на Европска унија е идеја на фашистичка Германија во 1937-та, за прв пат тогашната влада на Адолф Хитлер ја промовира идејата за Европска Унија и наидува на разбирање токму кај Француската Република дека треба да се формира Европска Унија. Значи, тоа е фашистичка идеја од 1937-та. За жал, таквата фашистичка идеја прекинала Втората светска војна и тоа не е реализирано. И ние денеска сме сведоци, например, дека таа и таква Европска Унија дава поддршка на десниот сектор во Украина. Десниот сектор е чисто фашистичка организација. Таа и таква Европска Унија дава поддршка на фашистичката организација Златна Зора во Грција во обид заменување на нашето име и непризнавање на Република Македонија. Таа и таква Европска Унија престана да го слави 9. мај како ден на победа над фашизмот и го прогласи за некаков ден на формирање на Европската Унија. Значи, дали тоа значи дека таа Европска Унија се срами од тоа што фашизмот бил победен од страна на антифашистичката коалиција? Од тука ниту размислувам за можноста на интегрирање на Република Македонија во Европската Унија. Од друга страна, не размислувам за тоа што представниците на Европската Унија јасно кажаа дека процесот на прием на нови членки е затворен. Тие велат сега за сега. Меѓутоа, јасно кажаа дека тој процес е затворен. Трето, извештаите на ЦИА говорат дека таа и таква Европска Унија ќе се распадне. Од тука не знам зошто ние воопшто и би се замарале со барање на било какви патишта за наша интеграција во таквата Европска Унија. Посебно, доколку знаеме дека основен услов за наша интеграција во Европската Унија е менување на името и губење на идентитетот. Во таква една ситуација, ако сум исправен пред изборот дали да работам на интегрирање на Република Македонија во таа организација и да го натерам мојот народ да си го промени името и да се самоукине, да изврши евтаназија на целото своје постоење, или да речам дека не сакам
наша интеграција во Европската унија, затоа што сакам да си сочувам идентитетот и моето постоење, затоа што на моето дете сакам да му оставам потекло, да знае дека е македонец, да знае од кого и како потекнува, затоа што на мојот внук сакам да му оставам име и идентитет. Во таа смисла, да прекинеме, да бараме начини за наша европска интеграција, затоа што лага е дека ние не исполнуваме вакви или онакви услови. Сите, доколку сакаат да бидат чесни, ќе кажат дека Република Бугарија и Република Романија исполнија многу помалку услови од она што ние го имаме исполнето, а станаа членки заради политичка одлука на Европската Унија за тоа што им беа потребни за доближување до границите на Русија. Лага е дека не влегуваме во НАТО затоа што не сме исполниле критериуми или услови, затоа што Република Албанија, која беше примена во НАТО, немаше исполнето ниту една десетинка од критериумите кои Република Македонија ги има исполнето. Вистината е дека ние се досега не стануваме членки или не се интегрираме во овие две организации е само затоа што не сакаме да го промениме нашето име и да го изгубиме нашиот идентитет. Дали вие ги прифаќате за пријатели тие кои сакаат да ви го сменат името и кои сакаат да ви го укинат идентитетот? Јас не можам да ги прифатам за пријатели и јас не можам да се борам за да седнам на заедничка маса со нив. Господине Ангеловски, нашата држава последнава година нели беше на удар на мигрантскиот бран, мигрантската криза. Вие како директор на прифатниот центар за баратели на азил сте и директно вклучени нели во врска со мигрантите, со кризата. Кажете ни како државата досега се справуваше со овој проблем, со оваа криза и се уште дали како се справува со кризата? Повторно ќе речеме наметната криза. Значи тоа е криза која можеше, но за жал на иницијаторите, а за среќа на македонскиот народ и на македонската држава, не повлијае негативно на македонското постоење. Во еден момент сите сме сведоци, имавме наплив, дури имавме река од бегалци, кои инструирани од надвор, инструирани од најразлични центри, требаше да придонесат во уривањето на македонската стабилност и сувереност. Македонската држава дури зачудувачки, исклучително зачудувачки добро се справи со мигрантската криза. Ние имавме еден период во кој во светските медиуми, во истите оние медиуми кои цело време ја предвидуваа победата на Клинтон, имаше, морам да го употребам зборот, гнасни приказни против Македонија и против човечкото однесување на Македонија кон мигрантите, а притоа, нормално, внимание да не се поремети и да не се доведе во прашање стабилноста на државата. Значи, оваа држава со целиот свој капацитет, со целата своја космополитска и демократска вредност, која е останата во генот на македонецот уште од времето на големата империја на Александар Македонски, исклучително успешно се справи со мигрантската криза, која денеска не е толку, да речам, интензивна на територијата на Република Македонија. Патиштата на мигрантите водат малку пона исток и водат малку пона запад. Може би во овој момент најзагрижена од мигрантската криза е нашата соседна источна држава Република Бугарија, каде што нивните пријатели од Европската Унија им имаат на менето околу 2,5 милиони бегалци кои треба да се населат во испустените предели на Бугарија, затоа што 3 милиони млади од Бугарија заминаа на работа во Европската Унија. Второ, оваа мигрантска криза ќе биде капислата која ќе доведе до расцеп во Европската Унија. Ние сме сведоци дека државите како што се Чешка, Словачка, Унгарија, Полска, Летонија, Литванија, Естонија не сакаат да примат ниту еден бегалец. Тоа се држави кои имаа само еден бенефит од комунистичкиот систем, а тоа е зачувување на расната чистота на државите. Значи, заради комунистичкиот систем кој ги држеше затворени, таму немавме расно мешање арапи, афроамериканци, вакви, африканци, за да и денеска тие обштества, според мене исправно, според нели LGBT и оние шарени
Валкани представници на мултинационалниот капитал кои се борат за глобализација, значи според мене тие се во право затоа што не сакаат да примат мигранти и бегалци на својата територија. Јас ќе видам овде многу, еве, ќе кажам еден пример кој е болен дури, она што се случи во Австрија. Знаете дека еден од мигрантите силувал 10-годишно момче на базен во Австрија. Австријското судство го ослободи. Го ослободи затоа што не го знаел јазикот, германскиот јазик, со кој момчето му велело дека не сака секс со него. И второ, како оправдување, затоа што тој мигрант 3-4 месеци веќе имал желба, не можел како да... Австријското судство го ослободи човекот кој силуваше 10-годишно момче во Австрија. Ете, тоа не го сакаат овие држави и затоа тоа ќе биде моментот на распадот, на расцепот на Европската Унија, а Република Македонија ќе продолжи понатаму со цело внимание и со цела можност за што по човечки услови да се однесува кон мигрантите, кон оние кои на вистина од житејски потреби, од судбински потреби се дојдени овде. Во центарот во Избегово има цели семејства на родители со деца кои на вистина побегнале од ужасите на она што им се случувало во Сирија, ваму или онаму. Се обидуваме колку што можеме, похумано и почовечки, се обидуваме колку што можеме повеќе да им излеземе во пресред со тоа што им се овозможуваат и интернет конекции. Значи, се она што на едно семејство, на едни дечиња им е потребно, без разлика од каде тие доаѓаат. Меѓутоа, сме и мораме да бидеме внимателни, затоа што во луѓето кои доаѓаат заради своите зли судбини, се наоѓаат и луѓе припадници на исламскиот екстремизам, се наоѓаат и луѓе криминалци, се наоѓаат и луѓе како овој кој во Австрија го силувал 10-годишното момче. Така што се справуваме и Република Македонија во светски рамки покажа како треба хумано, безбедно, а притоа со зачувување на интегритетот и стабилноста да се однесува во една ваква криза. Кој е вашиот став во врска со решавањето на статусот на стечајните работници? Факт е дека они или повеќе од деценија протестираат, си ги бараат своите права. Значи, вашиот став во врска со ова? Една од 11-те точки во програмата на Возобновената МААК е формирање на специјално јавно обвинителство за случаите произлезени од приватизација на обществениот имот. Се додека не ги решиме тие, според мене, криминални случаи, но оставам повторно презумција на невиност. Специјално јавно обвинителство кое ќе се занимава со тие случаи и доколку се докаже криминалност во приватизацијата на одредени обществени нели субјекти кои ги имаше тогаш, а кои влегува во приватни раце, луѓето да одговараат и имотот да биде вратен на државата. Од тука може да започне решавањето на проблемот на стечајците. Стечајците се сите произлезени токму од случаите на криминалната приватизација во Република Македонија. Многу малку фирми отидоа во стечај заради погрешно работење или не знам, току 99% беа од фирмите кои беа приватизирани преку тој криминален начин на приватизација. Секој човек во оваа држава има право на достоинствен живот. Значи, стечајците не по своја вина се тоа што се. Стечајците не од бес излегуваат по улиците, ги кинат чевлите, ги кинат гласните жици, барајќи си право. Меѓутоа, мора да бидеме, ако треба и сурово искрени и да кажеме, дека моќта на оваа држава да ги реши проблемите на сите стечајци, без притоа да го врати во државна собственост имотот кој токму од тие стечајци е украден од една група 5, 10 или 20 олигарси во оваа држава, е речиси немоќно. Токму затоа нашата заложба е да се расчистат случаите на криминална приватизација, со враќање на тој имот во рацете на државата може да започне процесот на решавање на
тешките судбини на луѓето кои во 90-тите години останаа без работа, останаа во стечај и до ден денес не можат да си ги повратат основните човекови права кои им следуваат, а тоа е правото на работа и правото на достоинствен живот. Господине Ангеловски, дали сте задоволни од функционирањето на Обштинската организација на вашата партија овде во Куманово? Вие имате и советник во Советот на Обштина Куманово. Како сте задоволни од работата, од членството? Па видете, значи, секогаш може подобро. Не би бил реален доколку речам дека сум исклучително задоволен и дека е секако што треба. Значи, не очекува уште многу работа. Се она што досега Обштинската организација го има сторено е за почит и за поздравување затоа што започнавме од ништо, започнавме со еден мал круг на луѓе, влеговме во, успеавме 2009-та, ако не се лажам, на тие избори, самостојно настапивме на локалните избори, успеавме да добиеме неко 1700 гласа, со што го добивме советникот на Кумановчани, познатиот Тони Трајковски Слонче, од чија ангажман сум исклучително задоволен и чинам дека си задоволни и Кумановчани и членовите на Советот, затоа што знае да ги постави нештата онака како што треба. Меѓутоа, денес, по возобновувањето на МААК, постои еден исклучително добар, голем интерес за луѓето да се вратат повторно во МААК и да членуваат. Значи, сега ни предстои голема работа, ни предстои многу труд за да ги собереме тие луѓе кои повторно во МААК ја препознаваат својата политичка опција, во МААК го препознаваат она преку која треба и можат да се заложат за да на собствената татковина и овозможат еден подобар живот и позабрзан развој. Од тука, денес, пред Обштинската организација на МААК, сеја веќе на МААК во Куманово, стои голема работа, стои многу ангажман, но јас се надевам дека луѓето кои се во Обштинската организација ќе оправдаат мојата доверба и дека во еден нареден период Обштинската организација на МААК во Куманово ќе стане една од помоќните политички оградноци во градот, со што, верувајте ми, градот ќе добие само во богатство, ќе добие во визија, ќе добие во предлози за подобрување на нештата во градот и во република. Има ли шанси возобновената МААК партија да добие пратеничко место на овие избори во Собранијето на Република Македонија? Очекувате ли? Не, значи на овие избори јас јасно и гласно им кажав на членовите на возобновениот МААК дека ниту барам, ниту прифаќам место на пратеник во наредниот состав на парламентот. Сметам дека се уште не се созреани, ние пред само 10 дена се ја возобновивме партијата, имаме само уште 10 дена до почеток на изборната кампања. Сметам дека се уште не се созреани условите за да ваквата радикална програма на МААК допре до радикалноста, ја зборувам во смисла на оној последен 11-ти член за менување на стратегиското партнерство. Немаме време за да таа радикална промена допре до граѓаните на Република Македонија. Имаме пред нас уште време, млади сме, се уште ќе работиме и се надевам дека веќе на едни наредни избори, кога и да се одржат, после 4 години, дека ваквата наша програма ќе ни овозможи да влеземе во парламентот за да таму ја промовираме и се надевам дека ќе придонесеме на вистина да се промени стратегиското партнерство, затоа што сакам луѓето да сватат дека со промена на геостратегиските односи во светот, државите добиваат или губат на значење, движењата, политичките опции добиваат или губат на значење, во една поинаква политичка геостратегиска констелација која веќе се навестува со доаѓањето на Трамп, Република Македонија ќе добие на значење и македонскиот народ во Република Македонија ќе добие на значење, наспроти досегашното фаворизирање од страна на администрацијата на САД на албанското малцинство во оваа држава.
јасно кажав и на една национална телевизија дека најголемата директна инвестиција на Соединетите Американски држави во Македонија беше вооружување на терористичките групации на ОНА и УЧК, и дека таквиот однос кон Република Македонија не е гест на пријателство кон државата, не е гест на пријателство кон македонскиот народ, и еве, нека биде конечно што очекувам од доаѓањето на Трамп, дека Соединетите Американски држави ќе започнат повеќе да го почитуваат и македонскиот народ, и македонската држава, а со тоа и сите граѓани во државата Република Македонија. Вие по професија сте новинар. Пред самиот крај на емисијата би сакала да ве прашам кој е вашиот став во врска со слободноста и независноста на медиумите. Постојат ли слободни, независни и објективни медиуми во нашава држава? Значи, за жал не постојат. Не постојат не од друга причина. Не е тоа затоа што опозицијата се кажува дека се тие узурпирани од власта и не знам вака или онака. Ами од кого се узурпирани опозиционите медиуми кои повторно пак не дозволуваат? Еве да речеме примерот на условно речено помалите политички партии кои не можат да допрат на ниту една од македонските национални телевизии. Зашто станува збор? Ајде, еве, ќе прифатиме тврдењето на опозицијата дека македонската телевизија и не знам некои провладини медиуми се под контрола на власта. Ами каде се демократските опозициони медиуми за да овозможат, нели демократски поднаводници, за да овозможат рамноправен пристап на сите политички субјекти во оваа држава? Значи, не е точно тврдењето дека било која од телевизиите се наоѓа под влијание на власта, туку се наоѓаат под влијание на политичките партии со кои имаат блиски или слични ставови или гледање на нештата. Од тука имаме уште многу за да дојдеме до едно новинарство кое ќе биде известувачко новинарство, наспроти обидот новинарството да биде тоа и новинарите да бидат тие кои ќе бидат субстрат или замена за политичарите. Денес вие сте сведоци дека многумина од новинарите сакаат да бидат тие кои ќе изложуваат ставови, сакаат да бидат тие кои ќе наметнуваат ставови. Нивната работа е не да наметнуваат ставови, туку да известуваат за ставовите на оние кои се платени да ги изнесуваат. А тоа се политичарите и политичките партии. И од тука сметам дека кога ќе се вратиме на оние изворни принципи на новинарството, кои јас ги учев на факултетот по интердисциплинарни студии по новинарство, и кога новинари ќе бидат луѓе со факултет за новинарство, јас многу одамна се залагав за тоа. Значи, ние денес во македонското новинарство имаме најмалку дипломирани новинари. Замислете си во македонското здравство да имаме најмалку дипломирани доктори. Какво би ни било здравството? Меѓутоа, како да е дозволено во новинарството да може да работи секој, да напише 4 текста и да стане врвен новинар, новинарството е професија и занает, како и сите останати. Новинарството треба да се учи, а доколку не се учи на факултет, тогаш барем да се учи во практиката. За жал, македонските новинари, после својот трет текст, веќе знаат дека се врв во новинарството и дека не треба понатаму да учат. Јас ќе ви кажам, сум искрено одушевен од приемот, вашиот прием и настапот на оваа телевизија. Зошто? Уште на почетокот ви го кажав, кога ги видов листовите пред вас, колку професионално сте се подготвиле за да ја водите оваа емисија. Мене ми се случувале емисии каде што водителите и новинарите едноставно не знаат ни за името на партијата која водам, а не да можат да ме прашаат вакви сериозни и суштински прашања. Од тука ви благодарам за професионалниот пристап во водење на емисијата. Ви благодарам на комплиментот и ви благодарам за вашите искажани ставови во нашава вечерашна емисија под името Став на Телевизија Плюс. Се надевам дека соработката ќе продолжи наредниот период. Благодарам. Јас сум исклучително задоволен што во овој
условно речено предизборен период, имав можност еве да се представам пред граѓаните на Куманово кои ме знаат, но во една друга функција, во една друга констелација, денеска повторно како председател на МААК, што е за мене исклучително задоволство. Исклучително задоволство е што имав ваков домаќин и се надевам дека повторно, многу скоро ќе бидам ваш гостин, за да ги потврдиме или демантираме сите овие нешта за кои разговаравме. Ви благодарам уште еднаш, секогаш сте добре дојдени. А вие, почитувани гледачи, останете со програмата на телевизија Плюс. Пријатна вечер.